Имавте нешто да пријавите. Се се дознало откако еден од жителите на Брест забележал како воловите ја ораат браздата накриво. Се испоставило, велат денеска нашите соговорници, пензионерскиот брачен пар Вангелови, дека воловите убаво се насителе од местото кое се наоѓа токму на врвот од овој рид, познат како Плоча, и е на 20-тиот километар од регионалниот пат Радовиш — Штип. Забележиме еден пат доле што е правен. А тај пат не е бил правен, ние доле имаме воденица. И кај воденицата, малку навака има чешмичка и од чешмичката се спуштале некои со алати, правен патот. Не е со раци. И човекот пробал да оде кај воде патот, а излева нагоре патот. А од луѓе слушаме дека горе на ридо имало нешто сејано и шишиња фарлени што го вадиле. Виделе ги луѓе од Брест и воловето на нив половината ај спаселе. Половината од тоа растението го испаселе. Оваа приказна на баба Невена го открила илегалното одгледување на марихуана на четири парцели, токму на врвот од спомнатиот рид. Откако ја повикале полицијата, синоќа на лице место излегле истражен судија, заменик основен јавен обвинител од Штип и полициските органи. Било запленето она што останело неизедено од воловите. Тоа се 123 стебла марихуана, кои веднаш потоа биле уништени на штипската депонија. И воловите се дрогираат, зарем не? Канал 103.